Киносалите во 14 центри за култура низ земјава кои се затворени десетина години ќе бидат оспособени и активирани етапно. Ќе се враќаат во живот 14 кина низ Македонија. Ќе се оспособува постоечката опрема која ќе им овозможи повторно активирање на културните центри. Проектот чини 11 милиони денари, а ќе се реализира во три фази. Од анализата се увиде дека во центрите за култура во поголемите градови постојат киносали со опрема за прикажување на филмови, но истата е расипана или дотраена или во најголем дел не е во функција. Со ова ќе се створи киномрежа која што е основа за работата на македонските дистрибутерски компании. Но дали реактивацијата на кината ќе им ги врати старите навики на граѓаните да гледаат филмови во кино? Граѓаните со поделени мислења. За едни, иако нема голем избор на репертоарите, повремено одат во кино, а останатите пак филмови гледаат во домашен амбиент. Да ви кажам, дома почесто, така, дома. Да, во кино и дома, која како, зависи. Почесто идеш во кино или? Па почесто во кино. Можеби 3D проекциите кои веќе се прикажуваат во Кино Милениум ќе им ги врати навиките на граѓаните да гледаат филмови во кино. Преполни се проекциите на 3D филмовите, а истото се случува и со Оскаровскиот двонеделен празник, кој така го именувавме, и мислам дека е барем за сега во ред. Покрај Кино Милениум во Скопје функционираат уште две и едно кино во Битола.